Рудникот Македонска Каменица и физичко лице од Велика Британија со привремен престој во Македонија испуштале тешки метали во Каменичка река и акумулацијата Калиманци. Надворешната канцеларија за криминалистички работи Делчево до основното јавно обвинителство Кочани поднесе кривична пријава против правно лице Рудникот Македонска Каменица и против КБК 57 години од Велика Британија со дозвола за привремен престој во Македонска Каменица. Одговорно лице во правното лице, поради постоење основи на сомнение за сторени кривични дела, загадување на животната средина и природа по член 218 и загадување на добиточна храна и вода по член 223 од кривичниот законник. Во периодот од 1 до 4 август 2024, при процесот на флотација од правното лице во река Каменичка, која се влева во акумулацијата Калиманци, испуштени се отпадни води, односно тешки метали, цинк, олово, кадмиум и жива, во двојно поголеми количини од дозволените, со што на подол крок предизвикале опасност по животинскиот и растителниот свет во Каменичка река и акумулацијата Калиманци. Од правното лице истиот период во Каменичка река и езерото Калиманци е испуштен акутен токсин цианид, од чие присуство во езерото Калиманци е предизвикано акутно труење на рибите. Со вештачење со наот и мислење на Институтот за сточарство и рибарство, а врз основа на извештај од лабораториско испитување на примероци вода од лабораторија е констатирано присуство на штетни опасни материи во водата тешки метали, а констатирано е присуство на акутен токсин цианид во смртоносна доза, ако е причинител за труењето на рибите.